Da li da građanite ime preko glava od politika? Koga bi birale, kada bi sakale da živete? Vo produženje gledame. Da li vi je preko glava od politika samo? Nećem da slušam. I ne slušam nikoga. Da može da birate kaj bi živele? Može, ama star sam se, ja ne možem nigde odam. U godinje sam, inače decata ne mi se tuka. Kada živeat? U Germaniji. Ja sam star, džabe da odam, ko nemam so kogo da... Ovde imam, komuniciram so ljudje, a tamo... Pobrgo će zaminam. Če pojdam, ali pobrgo će se zaminam, ovakaj će poživam. Blagodaram, pozdrav. Pa da ti kažem, ne ni pratam politika mnogo. Više u godini su ni politika pratam, ništa, samo gospod zdravlje nekada. Imam što jedno prašenje, dokoliko može da birate, kada bi živjela? Ja tuka živjam. I tuka pak će si živjela. Da. Znači tuka. Makedonija bi izbrali sekako? Makedonija mi je sekoga. Tuka sam rodena i tuka mi je milo i ljubavo. I da živjam tuka. Da. Da, baš? Da, apsolutno da. Dokoliko može da birate, kada bi sakala da živjeti? O, na ostrov nekoj. Na koji? Na Vis, v Hrvatska. Tako se vika. Da? A vije? U Dansk, može. Zašto baš Danska? Pa da si vozam točak lavao. Pa da, iskreno. Zašto? Što najmnogo? Pa deka ne me interesira toliko. Preza Stapena vije nekako politikat? Pa da. Ne znam, nikad ne sam bil zainteresiran u nea, pa... Другото прашање не е доколку може да бирате каде би сакале да живеете. Па тука, само дома у Велюса, што Струмичко село. Да, не знам, најубав воздух има. Но. Значи да може да бирате, ја бирате Македонија. Па да. Дали ви е преку глава од политика? Преку глава и тоа. Ептен. И над глава. Да. Не ми е преку глава затоа што јас сум во политиката и не разговарам превише за тие теми, пошто не е мој домен и не сум доволно запознат и во нешта така решам. Така би рекол. Та може да бирате каде би сакале да живеете? Па јас и не живеам во Македонија во главном. Доаѓам повремено тука, повремено сум во Западна Европа. И ако ме прашате каде е поубо, може би тоа било прашањето. Си има убавини и таму, си има убавини и тука, си има негативности тука, си има негативности и таму. Так. Јас и не пратам политика. Немам намера да се замарам, затоа што резултатите се јасни. Друго што ви интересира? А да може да бирате на кое место би живеела? Малце тешко прашање. Знаете, порано како вика, летно време во село, зимно време во стан. Јас живеам на 10-ти кат, така да било каде приземно. Сепак ви останале во Македонија или во некоја друга држава? Во Македонија. Дома си е дома. Небитно како и колку убаво се живее. Да, преку глава. Од што најмногу? Па од све, искрено, од тоа што све сите ветуваат, а никој ништо не го исполнува тоа што го ветува. Другото прашање ни е доколку можете да бирате каде би живееле? Па што знам, на некое тропско место, каде што има плажи и вода, море. Да имате можност би избегале од Македонија, значи? Па, предпоставувам, да.